целта на овој проект кој Цивил го спроведува е на некој начин излегувањето од медиумскиот мрак кој што е го ја запоседнала Македонија. Тоа значи дека ние протестантите покрај тоа што протестираме секој ден исто така на своите Facebook профили, на интернет, на сите наши профили кои што ги водиме, аплодираме слики и видеа кои што имаат и каква важна улога во откривањето на вистината што се случува по градовите низ Македонија. Искрено јас сум горд на сите вас протестанти кои што сите овие денови храбро и одлучно ги споделувавте вашите слики, вашите видеа, вашите приказни од протестите и можам да ве наречам херои на улицата. Ви честитам на сите за тоа. Са би му дал збор на Џабир Дерала, председател на ЦИВИЛ. Добро вечер, драги сограѓанки и сограѓани. Многу кратко. Ние овде имаме неколку минути материјал кој го селектиравме од прилозите на граѓанските новинарки и новинари. Од цела Македонија ни доаѓаат фотографии и видеа. Тие најчесто зборуваат за стремежот на граѓаните за слобода, демократија и правда. Ние тоа сакаме да го видиме и понатаму, бидејќи десетици илјади граѓанки и граѓани кои протестираат со денови, со недели, со месеци и со години. Невидливи се за јавната радиотелевизија. Невидливи се за режимските медиуми. Невидливи се за порталите. Оние кои добиваат дебели спонзорства, знаеме од каде. Заради тоа, вашите мобилни телефони и фотоапарати нам ни требаат за да ја видиме вистината и фактите. Тоа е презентирано тука и ќе продолжиме со објавување токму на вашите прилози, бидејќи сите вие, освен што барате правда, слобода и демократија, вие исто така сте известувачи за тоа што се случува. Вашите видео снимки, вашите фотографии и зборови, вашите сведоштва оттекнуваат далеку во светот. Тие што емитуваат своји фотографии и видеа имаат многу поголема гледаност и многу повисоки тиражи отколку оние што се платени со наш џеб, од наш џеб за да не лажат. Ви благодарам, повелете, погледнете и ви посакувам пријатна демонстрантска вечер.